Зошто вечерва бевте повикани на средба, зашто точно разговаравте? Добро, сега не би сакал детали од средбата да изнесувам. Денеска бевме на координација сите владини партнери кои од парламентарното мнозинство за да разгледаме ситуацијата и да видиме како ќе се одвие утрешниот ден. Велите сите, дали присуствува и од БЕСА партнерите? Па БЕСА најави дека е напушта владата, се разбира дека беше без БЕСА. Представниците на ДУИ, СДСМ, ЛДП и другите партии кои што се делот ја поддржуваат владината коалиција. Очекуваме утре еден мирен ден и владата да продолжи да работи со нормално темпо. На што ги темелите вашите очекувања дека утре ќе обстои актуелната влада? Па да оставиме утрешниот ден да има најави дека проевропските претеници биа поддржале владата да продолжи, особено она што го очекуваме во декември, 15 декември, и тоа е почеток на датум за преговори на Македонија со Европската унија и што не треба да го било какви партиски интереси да ставиме над националните интереси државните, така да сметам дека во овие моменти и ЛДП, но и владините партнери сметат дека врвен приоритет е да имаме една мирна политичка ситуација до декември, каде што ќе треба да добиеме датум. Сега од наш се зависи, не смееме ова историска шанса за државата да ја прокоцкаме заради да имам тесно партиски интереси. Но опозицијата покажа список со 61 пратеник подпишан. Мислите дека некој ќе се предомисли од кај нив? Па мислам дека нема ден 61, туку има помалце пратеници доставено. Утрешниот ден ќе си кажи се, мислам дека добро е да го причекаме 11 часот утре, па да видиме како ќе се одвива денот. Имаме уверување дека ќе заврши работата во позитивни насоки за оваа влада. Вечерва и Алтернатива објавија дека и тие би гласале за недоверба на владата. Дали мислите дека може би БЕСА ќе се предомислат? Да оставиме утрешниот ден. Сепак не би сакал детали од средбата да изнесувам во јавноста.